Со зголемувањето на бројот на патнички моторни возила се јавува уште еден проблем во сообраќајот, а тоа е паркирањето. Општина Центар е една од најпрестижните општини во Република Македонија и затоа го поканивме господино Душко Коцевски, директор на јавното предпријатие Паркинзи за општина Центар. На општина Центар, се извинувам. Добре дојдовте во Автомагазин. Добро ве најдов и благодарам за поканата. Се чини дека имате горлива тема. Општина Центар е една од и најпосетуваните општини, а со реконструкција на многу улици се намалува паркинг просторот. Како гледате решенија за овој предизвик? Видете, со реконструкции на одредени улици кои што претходно беа со косо паркирање, да речеме Орце Николов во Дебар Мало и Ленинова во Буњаковец, да се скратија одреден број на паркинг места. Ја би рекол 50% од речиси 50%, но за сметка на тоа имаме пошироки тротоари, имаме дрвореди, имаме велосипедски патеки, а при тоа паркирањето е уредено како резидентно за самите резиденти. Значи, веќе и предпријатието заедно со општината има тенденција за уредување на одредени паркиралишта каде што е најголемиот притисок во резидентни паркиралишта, каде што би требало и смеат да паркираат само резидентите во случајов нели кај подоцна резидентите на општина Центар, но кои што се секторски поделени. Секако има предизвици во тоа, поради тоа ние го зголемуваме и бројот на вработени и внатрешната контрола, како би го подобро регулирале и тој простор. Сами кажате дека битно е намален бројот на паркинг местата на улиците, односно покрај улиците. Дали има шанси да се најдат нови солуции? Еве да кажеме во Буњаковец имате катна гаража, но и катните гаражи бараат одреден простор. Кого го нема многу во општина Центар. Така е, во овој мандат општината имаше план за катна гаража подолга, поголема во Капиштец, но за жал беа закочени во процедурите пред се од град Скопје поради наводни планови за проширување нели на булеварот, планови кои што засега не се остварија нити се започнати. Исто така разгледуваме опција за Буњаковец, каде што би се зголемил капацитетот на постоечката катна гаража. Со нов кат или со нов со можеби со подсврзна градба со нов објект, бидејќи местото каде што е таа гаража е планирано, значи како паркинг зона во Дупот, на Дупот на општината. Покрај тоа јас секогаш кажувам дека само општината и само предпријатието не се доволни, бидејќи се работи за центар на главен град, не се доволно мокни во финансиски, значи за поголеми инвестиции и некои мерки, дали законски или подзаконски, како би се зголемил тој капацитет на паркинг места кои што ги нуди самата општина, дали е тоа преку паркинзи на општина Центар, преку друго предпријатие или преку предпријатие на централната власт, сеедно битно е да се зголеми капацитетот како би имало повеќе простор за самите жители, но тоа е од страната на понудата, значи на зголемување на капацитетите. Јас сум секогаш за тоа да се работи на страната на побарувачката, економски термин, мислејќи на тоа да се намали, бидејќи се зголемуваат и бројот на жители, се зголемува и бројот на возила, некако да се намали потребата од доаѓањето во центарот, тоа значи поефикасен јавен транспорт, инвестиции во инфраструктурата за алтернативен транспорт, понатаму нови технологии, како што гледаме фирми кои што нудат со тротинети и слично, така што би се намалило на потреба со користење на возила да се доаѓа до центарот. Значи, според мене треба да мерки инвестиции кои што би значели и на страната на обезбедување на капацитет на места, но и намалување, односно смирување на потребата од такви паркинг места. Кога сме веќе кај паркинг просторот, во светот се познати и други солуции осим катни гаражи. Тоа се карусел паркинзи кои заземаат далеко помалку простор, но одат во висина и може да се сместат повеќе број возила, како и така наречени клацкалици, кои можат 2 до 3 возила на еден кат да прифатат. Дали сте размислувале за такви решенија? Видете, клацкалиците најчесто се користат на приватни простори, каде што
да речеме, некогаш се укочуваат нели две возила едно на друго. На јавните простори можеби кароселот би било некое решение кое што може да се вметне. За сега имаме истражување дека на пазарот нема се уште македонска компанија која што ги нуди овие услуги, бидејќи понатаму после инвестицијата тоа треба и да се одржува. Треба да се одржува, бидејќи се работи за хидравлика, ако не се одржува е опасно нели да се случи нешто, но сме правили истражување и на локации, бидејќи намалени се опциите за такви локации, каде што би можеле да поставиме, а при тоа да не се наруши, да речеме, хуманото оживење на сограѓаните што се во тие локации. Веднаш ако ставиме покрај зграда, значи нема да има добар позитивен ефект. Ќе разгледуваме опциите за подземни паркирања, за надземни цврсти гаражи и евентуално вакви платформи кои што би го зголемиле капацитетот. Секој понеделник вашето предпријатие објавува колку граѓани се санкционирани во текот на неделата. Обично таа бројка се движи од 130 до 200 и нешто возила. Колкав е процентот на приходите на предпријатието од тие санкции и дали може граѓаните да реагираат за некоја евентуална неправда? Видете, приходите, колку и да спомнам, е едностранно гледање, бидејќи вие можете како фирма да имате приходи 10 милиони евра, ако имате трошоци 12 милиони, вие сте загуба и пропаѓа фирмата, но еве директно ќе кажам, значи негде ни се движат на годишно ниво, само како приходи околу 300-350 илјади евра на пајак службата. Ама еве, од друга страна, например, платите, бидејќи имаме возачи, асистенти на возачи, нашето депо работи континуирано 24/7, значи празници, недела, трети смени и така натаму, некаде скоро 2/3 ни доаѓаат само за плати. После тоа, кога ги доаѓате, не знам, гориво, сервисирање и одржување на возилата, струја и режиски трошоци, оние индиректни трошоци од сметководството, човечки ресурси, на крај нема да дое некој профит што е кој знае колкав голем, и истиот ние го користиме за инвестиции. Еве сега ќе отвориме ново депо, нови кабини, нова рампа, видеонадзор и така натаму. Така што да резимирам, не дека сме во минус нели од тоа работење, но далеку од некоја перцепција дека станува збор за високо профитабилен бизнис и така натаму. Во однос на поплаките во однос на специјалното возило пајак, секако дека може да се поднесе одреден приговор, без разлика за што и да се работи, и во самата дирекција, и на мејлот info@post.mk, каде што се разгледуваат тие приговори, доколку навистина е направена, да речеме, некоја грешка од страна на предпријатието, секогаш комисијата наша излегува во пресред. Но овака искуствено навистина ретки се таквите случаи. Како се справувате со самоволието на граѓаните? Има одредени станари кои своеволно окупираат и резервираат паркинг места, особено на просторот на резидентните паркинзи. Така, значи тоа на окупирање на јавните површини пред се нелегално. Постојано ние, ако пратите и на Facebook страната, имаме и видеа каде што ги вадиме тие така наречени блокатори или жабици на паркинг места, столпчиња, и нормално се појавуваат, значи повторно на одредени локации, поготоа такви некои подвижни од гуми до канти и слично, гледаме заедно и ние како предпријатие, плюс службата што ни е за хигиена да ги отстранува со камионот. Генерално, значи, инспекцијата е онаа која што доколку ги фати на лицо место може и казни, или доколку имаме сторител. Моја претпоставка е дека тоа го прават во некои вечерни часови, но апел до сите е дека доколку ние сакаме да паркираме на други места во секторот, ферски да дозволиме, збориме сега за јавните површини, не за приватните, да и другите наши сограѓани, особено од истиот сектор резиденти, да можат да паркираат, така што тоа е нелегално и истото треба да се отстранува.
Господине Коцевски, кои се вашите планови за развој на ПОЦ, бидејќи со самиот развој на компанијата, односно предпријатието, ќе се подобри и квалитетот на жителите на општина Центар? Па еве за оваа година спремаме неколку инвестиции кои ќе ја подобрат ефикасноста и работењето на предпријатието и она што значи поквалитетна јавна услуга. Една од нив која што ќе започне наскоро е уредување на сосема нов контакт центар каде што ние ќе можеме сега аутсорсинг, каде што ние директно ќе можеме да комуницираме со наши вработени, да комуницираат директно со жителите во однос на поплаки, пријави на гостински сати и така натаму. Понатаму сосема нова канцеларија за грижа за корисници со ред за чекање систем, со информатички систем кој што ќе следи ефикасноста на нашите административци вработени кои што ги обслужуваат странките, бидејќи само над 14-15 договори имаме годишно во однос на жителите во грижа за корисници. Понатаму се планира земање на уште еден пајак, со што би имале лани имавме четврт на располагање, со ова бил петти пајак, специјално возило пајак на располагање и по фокус исто и на автоматската наплата на затворените паркиралишта, каде што целиот процес е автоматизиран и не бара присуство на вработени во сите 3 смени, а при тоа секако ќе имаме еден дежурен за сите доколку нешто е потребно. Господине Коцевски, ви благодарам многу. Верувам дека разрешивме некои дилеми кои ги имаат граѓаните. Јас ви посакувам многу успех во понатамошното работење, особено како сервис на граѓаните. Ви благодарам и на А ние остануваме со домашните теми. Во Купра гараж имавме нова промоција за само 4 месеци. Во Македонија пристигна Купра Терамар.